Zdravo, mislite. Јас сум Дарија Датос, ова е мојот канал. Каде што ќе се забавуваме, ќе играме и понешто ќе научиме. Есента е во годишно време, наместо да седам дома и да седам пред компјутер, да си ги заморам очите, и решив да излезам надвор и малце да прошетам на воздух. Природата може да биде жива и нежива. Во жива спаѓа луѓето, растенијата и животните, а во нежива сонцето, водата, воздухот и земјата. Ако сме веќе кај природа, треба да напоменам дека природата е се оно што не обкружува, а не го направил човек. Делови на растенијата се коренот, стеблото, листовите, цветот и семето, а некои растенија имаат и плод што некои може да се јаде. Коренот служи за да ги собере хранилните состојки од почвата и исто така да го прицврстува стеблото за земјата. Во листовите под дејство на сончевата светлина се создава храна за растенијето и се ослободува кислород. Цветот има важна улога во размножувањето на билките. Може да има различна форма, боја и мирис. Плодот се создава од опрашените цветови. Во него се наоѓа семето. Од семето се создава ново растение.